Последен училишен ден во учебната 2017-2018 година. Од денеска учениците од основните и средни училишта се на летен распуст. Учениците се задоволни од тоа што го научиле од своите наставници. Добро, супер, многу убаво. Што научи? Математика, имаше многу интересни предмети. Беше интересно на секој предмет да научим нешто. Многу убаво си поминав, се беше многу добро. Јас си ја поминав мојата учебна година многу добро. Се заблагодарувам на сите наставници од се срце и поминав со многу добар и многу голем успех. Беше интересно, убаво, научиме нешто ново и си поминаме супер. Петоодделенците кои наредната учебна година преминуваат во предметна настава, најголем спомен ќе им остане вчерашната разделба со наставниците кои им ја дале основата на нивното образование. Оваа разделба ја прославивме во чест што се разделуваме со наставничката и што завршуваме пето одделение. Таму игравме, пеевме, се забавувавме. Директорите на основните училишта се задоволни како поминала тековната година. Имале низа на инвестиција на крајот на учебната година, ги нотираат и успесите на учениците на натпреварите. Директорот на основното училиште Ванчо Преќе Методија Папаров вели дека оваа година учениците добиле низа на награди на државните натпревари. На математичка олимпијада нашиот ученик Дамјан Давков освои сребрен медал во конкуренција на ученици до 15,5 години. Потоа во натпревар до осмо одделение, иако детето е пето, исто така со максимален број бодови, 100 бода, освои прво место на државен натпревар по математика. Истиот ученик освои прво место и на државен натпревар по природни науки. Само да ги споменам и менторите Фросина Камчева и Емица Витанова. Понатаму, ученикот Томе Филов на натпревар по германски јазик освои трето место на државен натпревар. Петар Колев на натпревар по географија, кај менторот Панче Ристов, го освои третото место. На натпревар по техничко образование, Ванеса Стаменкова освои прво место, ментор Јасмина Дурдубакова. Ликовно, Андреа Колева, ментор Верица Нумова, освои трето место. На натпревар по хемија, Дијана Парчеклиева, ментор Ели Трајчева, исто така трето место. И на државен натпревар по пливање, учениците Смилјан Нашков и Антонија Андоновска го освоија четвртото место на државен натпревар по пливање, по ментор Звонко Рунчев. Денеска е крај на учебната година, а од септември учениците и наставниците ќе се соочат со новите реформи во основното образование. Матурантите пак од средните училишта продолжуваат со државната матура. Утре е полагањето на вториот предмет.